Согласно програмата за работа на Обштината во минатата и оваа календарска година, Обштина Зрновци гради два парка, односно два плоштади во населените места Мородвис и Видовиште. Тие ќе бидат дел од урбаното живење во овие две населени места, на кои ќе има забавни паркови и плоштади за народни собирања и други свечености. Наскоро потребата од јавен простор во населените места Видовиште и Мородвис ќе биде задоволена во целост. Значи, овој јавен простор, бидејќи се наоѓа во централниот дел на овие две населени места, пред секе зависи за одмор и релаксација, меѓутоа исто така и за културно-уметнички, политички и верски збивања. Така да навистина, значи, ова наградјање им беше потребно, тие се веќе воодушевени, затоа што ќе имате едно катче каде што ќе може да го поминуваат квалитетно своето слободно време. Со самата изградба на овој јавен простор, исто така е направено и партнерно редување на Црквата Свети Климент Охридски, која што планираме за во догледно време, наскоро да осветиме. Така да навистина, значи, самата црква ќе биде заштитена, се работи за еден многу убав простор, кој што традиционално луѓето, значи, овде престојуваат, се движат, меѓутоа со поставувањето и на урбаната опрема, навистина ќе може, значи, да се одмарат, меѓутоа исто така, значи, и да се дружат со своите пријатели. Да се работи за финансиска конструкција од 3,5 милиони денари, кои што ги обезбедивме преку Агенцијата за финансиска подршка на земјоделието и руралниот развој. Освен овие два забавни парка и плоштади, Обштина Зрновци во населеното место Зрновци ќе гради и етнопарк во рамките на прекуграничната соработка со Обштина од соседна Бугарија, со средства од програмата за прекугранична соработка.